Метео Велес. Чекор пред времето. Овие бројки што ги гледате сега, каде бројката, негативната бројка, под нулата, е поголема, тоа значи дека таму ќе има поизразена нестабилност, некаде и појава на невреме. Дали ќе биде тоа од силен ветер, дали ќе биде од порен дожд, дали ќе биде од таа некоја нестабилност помешана со дожд, врнежи и ветер, гледаме дека од западните делови нестабилност се очекува, значи, Прилепскиот, потоа Битолскиот, Охридскиот регион, околу Кичевскиот регион. Еве, минус 1 имаме, значи, нешто околу Охридскиот регион, Битолскиот регион, јужно према Грција. Нестабилно и во Скопскиот регион се очекува нестабилно време, во поширокиот Скопски регион. Нестабилно време околу Кичевскиот регион, исто така се очекува нестабилно време. Еве гледаме, значи, портокалова боја. Значи, претежно западниот дел. Еве го сега и оној дел кај што се очекува изразено нестабилно време. Прилепскиот регион, Битолскиот регион, Охридскиот регион, значи Охридско-Преспанскиот регион, потоа Крушевско, Македонски Брод, исто така нестабилно време. Нестабилно време се очекува и некаде околу Ѓуриште, Свети-Николскиот регион. Потоа, значи, бранот ќе се пренесува кон исток. Нестабилно време и околу Велешкиот регион, но не толку изразено, повеќе би било околу Велешкиот регион, а не во Велес, меѓутоа не е исклучено, велам, никогаш не вели не, че може да биде и да има нестабилност на местата, значи, долж повардерието, потоа нешто околу Тиквешијата, Кавадаречкиот регион, Неготинскиот регион, па надоле према јужните делови, кон Гевгелискиот регион, Неготинско, Валадовци, Богданци, меѓутоа, значи, кога ќе кажеме нестабилност, не значи дека мора во градот да биде, може да биде и во околните места нестабилно време. И тоа ќе бидат краткотрајни. Доколку се случат, значи, ќе бидат краткотрајни и брзи. Меѓутоа, знаете дека за кратко време може и да направи некаде беј. Меѓутоа, сега да не паничиме дека кој знае какви силни невремени ќе има. Добро, реков, некаде може да има и поизразено нестабилно време, вакво време некаде до кои пладневните часови утре во четврток, значи повеќе, значи во попладневните доцни часови во среда, ноќните часови некаде после полноќ и некаде до кои пладневните часови во четврток. Потоа преодно стабилизирање на времето, а потоа недела, понеделник повторно нестабилно време и пад на температурите. Додека во петок и нешто сабота температурите ќе се искачат максималните, пик од врвот, преодно стабилизирање и до 27-от, 28-от степен. Ви благодарам на вниманието. Секој добро. Метео Велес. Чекор пред времето.